Во контекст на ова горливо прашање, јас како претставник од Тутунски комбинат можам да кажам и потполно се сложувам со претседателка на регионалната комора, но можам да истакнам дека Филип Морис, Тутунски комбинат, како општествено одговорна компанија, се со цел подобрување на овие горливи проблеми, инвестира во средното индустриско училиште Ристе Ристевски Ричков 80.000 долари во реновирање на четири практични училници, се со цел добивање на едуциран млад кадар, кадар кој иднината ќе ја гради и опстанокот во општина Прилеп. Овој, па нас ни достига во делот на технички кадар, електромашински инженери, електричари, бравари. Затоа оваа инвестиција како Филип Морис Тутунски комбинат која ја прави во училиште е добре дојдена и ги повикувам и сите бизнисмени од град Прилеп да го следат овој чекор во вложување на вакви кадри, кадри кои понатаму ќе ја градат својата иднина во општина Прилеп. Сметате ли дека нема на тој начин да се иселуваат младите кадри или пак ќе бидат обврзани да остануваат? Младите кадри ние ќе ги користиме како практиканти со тоа што ќе ги едуцираме уште додека учат основно образование, средно образование, ќе ги едуцираме во нашите погони и целта ќе им биде да ги стимулираме до максимум тие да останат тука.